А и бас линијата не ти е лоша. И неа ја пее свирејки на невидлив бас. Се будам и се уште ја слушам третата строфа. Нема шанси, си велам. Сигурно не би напишал песна со рефрен на патот на среќата, никој нема предност. Сигурно не е моја, ама во кола ми се врти низ глава како песна што си ја чул на радио Взори. На препол паркинг одвај наоѓам место. Го среќавам човекот од сонот. Ми вели, ај честито. Во друга часовна зона спијам дење, а ноќе ги запишувам со ништата. Буди се, ќе задоцниш на писмена, ми вели мајка ми со топла чаша млеко в рака. Отспи малку, песната ќе те чека јутре, ми шепоти баба ми, подавајќи ми перница и ќебе. Иако веќе не знам дали е ноќ или ден, нешто ми веле дека по будењето ќе ме дочека сосема друга песна. Во неа ќе нема ни млека, ни ќебиња, ни перници. А во последната строфа ќе пишува дека сепак сум задоцнил на писмената. На улица непознат човек ми подава картонски очила за да го гледам затемнувањето на сонцето. Му ги враќам велејки дека не се гледа ни прст пред око, а не пак месечина пред сонце. Пробај пак, ми вели. Ама пак ништо. Брзам, му велам. Но зарем не гледаш дека цела планета денес гледа кон небото? И пак ми ги подава картонските очила. Ама има многу обврски, му велам и бегам кода ме брка бесен пес. Се будам со картонски очила. Надвор деца играат фудбал со месечината. Одам да купам леп. Касиерката ми вели. Чудо големо. Па секој ден обврските ни го затемнуваат сонцето. Трчам маратон по улиците на непознат град. Жива вода сум. Сите кои ги среќавам ми даваат поддршка да продолжам. Една бабичка ми подава чаша вода што си ја ставила за да пие лекови против несоница. Ми ја нуди сосе апчињата и велам дека немам проблеми со спиењето и сега веројатно само сонувам дека трчам. Чашата до мојот кревет е празна. Ја пуштам чешмата. Итам кон улицата. Маратонците ги тенчат ѓоновите. Еден влечко се тетера за толпата тркачи. Не баре испил шака апчиња за успивање. Му ја подавам чашата. Продзевајќи се, ми вели дека нема проблеми со спиењето. Жива вода е. Се надевам дека ќе ги промени пижамите. Во пеколно врела одаја некој вреска. Во адот ли сум? Ова веќе не се трпи. Од зад облаците со парија се слуша продорен женски глас. Па да, овде се стигнува многу полесно, за рајот треба да пополниш мал милион формуляри, плюс таму е поздодевно. Машки глас ја прекинува. Патот до пеколот е поплочен со плочки за джакузи, а патот за рајот е трновит и опасен. Некој ја отвора вратата и парејата полека се разредува. Се буди во истината када. Од зад врата се слуша глас. Пак ли се заборави во тоа твое чистилиште?
Телефонот звони. Ме покануваат да беседам за книга што не сум ја ни прочитал. Те чекаме за 1 саат. Ми вели еден авторитет и ја спушта слушалката за да не ни помислам да го одбијам. Ја наоѓам книгата и погледот ми лета како комета. Страниците се вртат како дервиш во транс. Тонам во книгата како во жив песок. Спринтувам по мислите на главниот лик. Се соживувам со неговите километарски монолози. Заспивам со неговата љубена. Се будам со незините мисли и со книгата нестоперница. Телефонот звони. До кај си? Салата е веќе преполна, авторот ти е веќе луд. Имаш уште само 2-3 минути. Трчам и препотен застанувам пред микрофонот. Салата е празна. Во последниот ред гледам силуета. Па тоа е љубената од книгата што не ја ни дочитав. Возиме велосипеди по патеката на смртта. Така викаат од многумина тука оставиле коски. Поминуваме по замрзнати падени, по стрмни патеки, под водопади, па во се погуста шума. Се спуштаме полека мислејќи на најблиските. Застануваме под едно джиновско дрво за да здивнеме. По ова сум го сонувал, си велам, додека ги вадам кацигата и штетниците за лакти и колена. Полека се опуштаме. Возиме лудо, без скочење. Наполно забораваме на смртта, летајќи брзо по патеки до провалии. Но некој паѓа и се прави парампарче. Сите закочуваме одново мислејќи на најблиските. Го држиме в раце пријателот кој одва изборува. Ми вели дека сето ова го има сонувано, ама дека во неговиот сон сум паднал јас, а не тој. Сега двајцата лежиме во истата болница. Иако спијам, телевизорот си работи. Паѓаат голови на дерби над превари, паѓаат влади на други континенти, паѓаат комети над нашите глави, за сето тоа известуваат во живо, а јас гајле си немам, спијам како тазе надоено бебе. Телевизорот трешти и ги јавува најновите вести. Мојот мил пријател починал. Кажи ми дека само сонувам. Кажи ми дека не е вистина. Дека само во мојот сон има телевизор што лудо трешти. Речи дека овие тажни вести се лажни. Излажи ме дека се уште спијам, дека паѓаат влади, комети, голови, ама мојот пријател се уште ме чека да испиеме уште едно долго кафе. Те молам, не буди ме во свет без него. Среде ноќ некој тивко тропа. Се прашува дали да ја отвори вратата од домот што го сонува со ноќи или од хотелската соба во која спие со недели. Таман си вели дека само му се причинува и ете некој пак тивко тропа на вратата. Со тешки маки оди во ходникот и отвара. Нема никој, само штурци. Си легнува пак во домот, ама се мисли да стане од хотелскиот кревет за да провери и таа врата. Ни таму нема никој. Ај да го продолжам сонот, па можеби ќе видам кој тропаше. Блада и пак заспива. Во сонот чека дали некој пак ќе затропа на порти. Но веќе не го сонува домот, туку сонува како стои пред некоја непозната хотелска соба. Шубе му е во ходникот. Тивко тропа на вратата.
Двајца смртни непријатели, поранешни неразделни пријатели, се среќаваат пред влезот на клиничката лабораторија. И двајцата носат епрувети со телесни течности. И двајцата носат болнички пижами и подкинати пластични влечки. И двајцата се бледи ко крпи, и двајцата се тетерават. Не требаше толку да ти се лутам за глупости, ни да ти поставувам препки на секој чекор. Вели едниот. Не требаше да ти завидувам, туку да им се радувам на твоите успеси. Вели другиот. Ги оставаат епруветите на шалтерот. Алармот звони или звони. Со затворени очи ги фаќаат телефоните и истовремено вртат броеви што ги немаат вртено со години. На прекоокеански лет, таа в полосон гледа филм кој се случува далеко во Вселената. Еден од остранутите ги прегрнува своите чеда постари од него. Тој пак се загледал во црно-бел вестерн и подскокнува на секој истрел. В полусон таа тивко липа за луѓето кои стареат со различно темпо, а тој заспива со стрела во грбот. Стојордесата ги буди за да појадуваат пред слетувањето. Тој прашува каков е тој летечки воз, а таа му вели дека во неизино време авионите биле надмината работа. Слетуваат, на пасошката контрола полицаецот и вели: Девојче, па твојот датум на раѓање е во наредниот век. Цариникот му вели: Што ќе пријавите, господине, освен конјот, пиштолот, сабијата и пушката? Во својата летна сиеста таа се санка. Од устата на дедој излегува облаче со пареа, а и јаманет што не може да го чуе оти лета по замрзнато сокаче. Облаците пуштаат нова пратка снег. Испотена се качува по сокакот влечејќи ја санката со брати. Се буди со насмевка од уво до уво, со влажна фротирка не баре заборавена да се суши на летен дожд. Го отвара плакарот за зимски алишта, ја покрива лавина од мирисна лаванда, копа по старите кесиња како да откопува некого од пластови снег. Го наоѓа плетениот детски шал и одеднаш го слуша аманетот на дедој. Насон слуша бебешки плач. Па зарем не се веќе пораснати децата? Се прашува и бавно се врти на другата страна. Но во сонот му мириса на мајчино млеко. Се гледа како турка количка во паркот. Како долго гуга за да заспие бебе. Како менува пелени и ја проверува топлината на водата во пластичната кадичка. Се слуша како пее приспевни песни. Секоја следна е понежна и потивка и покротка. Го буди син му, првото чедо. Му подава кафе и насмеан му вели: Станувај, тато, наскоро ќе станеш дедо. На појадок тој и го раскажува најновиот сон. Трчаат диви коњи, зебри и жирафи по булеварите. Јагуар им рикаше на статуите лавови. Мајмуни го поминуваа стариот мост.
Сакаш да ти направам уште еден тост? Ама тројански коњ и алигатор влегува во собранието. Трговскиот центар замириса како кокошарник. По пешачката улица шетаа лами, антилопи и тигри. На плоштадот крокодили јадеа сладолед и шекерна волна. Бизони и јакови зобаа печени пченки. Градот беше преполн со сите можни зверки. Фоки, моржови, хиени, носорози и многу пауни и мечки. Помислив дека ноќва некој ги ослободил сите животни од сите кафези, од сите зоолошки во светот. Знам, јас им отворив. Сакаш уште јогурт? Прекратка е ноќта. Премногу мртви и жртви во двете војски. Премногу млади луѓе оставија коски меѓу морето и сардисаниот град. Премногу отворени рани за шиење ноќва. Некој во сон подига котва. Доволно долго се бореше за туѓа слава. Во неговата глава веќе броди кон дома. Му мириса на босилек и подгорен ручек. Му се радува и остареното куче. Ги милува и мачките и пораснатите деца. Ги гледа како осеќат тазе печен леп. Но пред да ја прегрне жена му милно, груб глас вреска силно. Станувај војско! Станувај војско! Иако е мрак, таа насон гледа безброј светлини. Светат илјада огнови под илјада звезди. Оклопи на кои се гравирани и сонцето и месечината. Светат мечови со пот од уплашени војни. Глинени ламби во љубовни одеи. Кандилца во утробата на огромен дрвен коњ. Светат подпалени кораби, шатори преполни со запленети оклопи и други светкави трофеи. Светат клади со тела на јунаци. Светат очи на загрижени мајки, сестри, деца, сопруги и робинки. Светат остри стрели што паѓаат како комети од ведро небо. Од толку многу светлини, таа знае дека се буди напладне и дека некаде некој град одново гори. Разбојот е низиниот брод. Дење плови по волнени океани, ноќе морски ветришта го раскајуваат каилото. Пред да заспие на разбојот е обтегнато ново едро, нов килим за лебдење над приземните сплетки. Разбојот е низиното море. Ноќе го сонува идниот каеш, додека надвор кучечки лаеш подсетува дека претходниот е вратен во колчиња волна. Собата со конци јазли е полна, ја чекаа да отвори очи, да измие лице и веднаш да се обтегне за нова пловидба. Разбојот е низиното море, весло и едро. Обично пишувам 3 романи истовремено, го завршувам само тој што ќе ме повлече. Вели една писателка, пиејки чај, а начнатите романи, што прави со нив? Им ги оставам на други да ги довршат, ако немаат попаметна работа. А како си сигурна којот е вистинскиот од трите започнати романи? Место одговор го бакнува и си заминува. Се буди со вкус на филмски бакнеж во устата. Се двоуми дали да ги четка забите. Натечен, се гледа во огледалото и тивко вели: Јас сум сепак недопишан роман.
Ви благодариме, ова беа избор песни од првиот циклус Сонувани песни или Сонијада. А пред да го чуеме изборот од вториот циклус Будни песни, тоест Будисеја, ќе го замолам академик Владо Урошевиќ да ни се придружи. Многу ми е драго што тој беше еден од првите читатели, уште кога беше во ракопис оваа книга и што беше љубезен вечерва да ги сподели своите импресии со нас од оваа книга. Добро вечер. Многу ми е драго што вечерва ја имам можноста да кажам неколку можни согледувања на ова најнова книга на Владимир Мартиновски. И многу ми е драго што ве гледам во толку убав број во ова некогаш култна сала на скопската кинопублика. Попатно речено, се извинувам што преминувам на мои спомени, но тука во оваа сала зимата 1940 година, а да не сметаме колку е тоа, одамна, дедо ми и баба ми заклучија, јас имав 6 години, дека е време да ме однесат на кино, и тука во оваа сала ја гледав првата кино представа, некаде седев таму во 5-6 ред, се даваше Петар Велики, ми се чини, еден советски филм, тогаш дојдоа првпат советски филмови во Скопје и јас тука ја видов првата кино представа. За жал, нели, на половина од филмот заспав. После долго сонував некои сцени од тој филм. Добро, јас сега ќе ви прочитам некои мои размислувања за оваа книга на Владимир Мартиновски. Се разбира, би било поубаво за вас кога јас би зборувал, нели? Но сепак од зборување остануваат само некои спомени, јас сакав да остане нешто и сепак забележано на хартија. Значи, откако постмодернизмот го прокламира началото дека литературата настанува од литература, а Борхес, судрувајќи се со огледала по ходниците на вавилонските лавиринти, не соочи со сознанието дека сите прераскажуваме една иста приказна, поетите веќе не се принудени да го кријат своето образование. Да се биде поета доктус, како што велеле римјаните, нели, учен поет, станува привилегија, а не недостаток. Владимир Мартиновски, една од водечките личности на нашата современа поезија, му припаѓа на она што можеме веќе да го наречеме универзитетски круг на нашите помлади писатели, кои од ден на ден заземаат се позначајно место на новата скала на вредности, што е веќе на повидок. Мартиновски е поет кој има паралелно со еден веќе значаен поетски опус и повеќе од солидно образование. Докторат на Сорбона и звање редовен професор на катедрата за општа и компаративна книжевност. Широкиот опсег на знаења не му пречи на Мартиновски да ги поседува во својот поетски израз чистотата и леснотата на еден речиси детски поглед на светот. За таа свежина на сетилните сензации, изразена особено во неговите претходни хаику и хаибун збирки, кој секогаш едно длабоко впиено искуство на лектирата, енциклопедиската информираност и космополитската ориентираност. Тие две насоки, нели, од една страна спонтаноста, од друга страна врзаноста за светот на книгата, кај Мартиновски не се исклучуваат, туку напротив се проникнуваат и заемно се поддржуваат. Сега, во
оваа збирка, сонувани и будни песни, кај овој поет доаѓаат до израз можеби најсилно одликите на постмодернизмот. Да се подсетиме, цитатноста како своевиден пододел на модерната поетичност, препуштање на заводливоста на книжевните алузии, двосмисленоста скриена во подпирањето врз некои големи дела од минатото. Зад стиховите на оваа книга не пречекуваат честопати асоциациите што не упатуваат кон Стариот Завет, кон Илијада и Одисеја, кон кинеските филозофи таоисти. Така веќе првиот стих од првата песна од овој вториот циклус, нели, будни песни, гласи: комарец се буди како човек. И се разбира, нашите асоциации одат веднаш кон онаа поетска апорија на Чуанг Чеу, во која овој кинески филозоф од 4. век пред нова ера раскажува дека сонувал како е пеперуга, а потоа се разбудил во човечки облик. Сега не знам дали тогаш бев човек што сонува дека е пеперуга, или сум сега пеперуга што сонува дека е човек. Од пеперуга до комарец, патот не е далечен, но Владимир Мартиновски продолжува со чудесните метаморфози на сонот и ги претвора во игра овие безбројни и слободни преобразби. Еве ги првите стихови само на следните песни. Човек се буди како шаховска фигура, штрк се буди како човек, јаболко се буди како дете, тој се буди како тениско топче, се буди како коцка влет, ловец се буди како огромен слон, се буди како нова карта на светот, кондор се буди како пожарникар, се буди како прасе во работничка униформа, се буди како дрво што го мава некој, прескокам малку, се буди како овца в пештера, се буди како слика во музеј, се буди како жица од виолончело. Овој список на наслови нели делува веќе сам по себе како една песна не впишана во содржината. Во прашање не е повеќе само несигурноста на нашето сознание пред вистинската природа на нашето битие, како што е кај кинескиот филозоф, она што го кажуваат песните на Мартиновски со својата листа на преобразбите, ја открива сега космичката поврзаност на сите нешта во Вселената и можноста за нивното заемно разменување на местата. Будењето кај Мартиновски ја покажува моќта на првичното отворање на очите и вчудовиденоста пред согледаното. Во еден нов свет, во кој свеста одново се осознава себе си и го сваќа своето место во универзумот, безбројни се можностите за поистоветување на се со се. И при тоа, секое такво поистоветување е всушност откривање на собствената природа. Во тематскиот репертуар на сите митологии, едно од централните места го заземаат преобразбите. Сите тие митологии велат, во еден миг некогаш одамна се одиграл еден чудесен чин, нешто преминало од еден вид постоење во друг. И тоа е првобитниот потикнувачки настан кој ги објаснува подоцнежните одлики на луѓето, животните, растенијата и односите помеѓу нив. Кај Овиди во метаморфози, преобразбата е или награда, искачување кон повисоките облици на постоење, или казна, слегување кон пониските. Мартиновски во своите песни
ги изедначува вредностите на преобразбата. Секој премин е ново откритие, нова можност за проширување на собствените облици на чувствување на светот, учество во универзалниот флуксус на преточување на енергија во материја и на материја во енергија. За Мартиновски сонот е меѓуигра помеѓу две реалности. Но втората реалност, онаја што доаѓа по сонот, може да се укаже не како продолжување на претходната, туку како нешто сосема ново, како навлегување во некој нов облик на постоење. Во секој случај, очигледно е дека без тој круцијален феномен, сонот, не би била можна преобразбата. Сонот стои во оваа книга на Мартиновски како централен принцип, како парадигма и синоним на имагинацијата. Оформена околу темата на сонот, како околу една стожерна оска, оваа збирка се состои од два циклуса – сонувани песни и тоа што го чувме, нели, и будни песни. На поетот, како да му биле потребни некои правила, некој облик на дисциплина, за да го зајази незапирливиот порој на имагинацијата. Знаете, поетите, колку да се бунтовници, понекогаш имаат потреба и од ред. Всушност, кога поезијата станува премногу вкалупена во еден облик, тогаш секогаш се јавуваат поети кои бараат начин да внесат малку и од хаосот во своите песни. А кога поезијата премногу се претвора во хаос, тогаш секогаш се јавуваат поети кои сега сака да постават еден свој, може да се рече, систем. За да внесе ред и правило во поплавата на блескавите слики што ги носи сонот, во првиот циклус, и откритијата на будењето во вториот, поетот става цврсти рамки. Песните од првиот циклус имаат по 18 стихови, поделени на по 6 строфи, тоест по 8 стихови во вториот, нели, поделени на по 2 строфи. Така, ќе видиме дека ова не вака залудно ви го подцртувам. И двата циклуса имаат по 24 песни. Почитување на определени броеви во поезијата можна често е своевиден повик за игра. Поетот си поставува пречки со чие совладување ќе ја покаже своја лудично настроена умелост. И играта започнува. Понесени во своите почетни песни, со слободата на бликнатите слики, и двата циклуса пред крајот ја покажуваат постепено својата, како би кажале денес критичарите, интертекстуална слоевитост. Сонот и митот си ги откриваат тука своите заеднички корени. И во двата циклуса, како некој вид историски кулиси, се укажуваат Илијада и Одисеја. Во песната под број 21 од циклусот сонувани песни, на сонувачот во неговиот сон дека конечно е вратен од долгата војна дома, му се радува и остареното куче. Ова е цитат. Се разбира, пред една ваква елитна публика не треба да објаснувам кому му се радува кучето по враќањето од 10 годишните лутања. Во песната под број 22 горат кандилца во утробата на огромен дрвен конј.
А песната под број 23 почнува со стиховите кои не ја именуваат Пенелопа, но кои даваат доволно докази за незината присутност. Разбојот е незиниот брод. Дење плови по волнени океани, ноќе морски ветришта го расткајуваат ткаилото. Во циклусот Будни песни, извонредната песна под број 22 ја донесува ониричната трансформација на епизодата со Одисеј и Полифем. Еве ја целата песна. Се буди како овца в пештера, мириса на скиселено вино. Има впечаток дека сето ова го има гледано в кино. Некој ја гушнал од долет цврсто. Сваќа дека има силен скокот и од горе ја гребка прстот на киклоп со извадено око. Интелигентниот и внимателен читател секако ќе најде во оваа книга и други алузии на двата големи епа. Може би јас не сум ги нашол сите. Во секој случај, читајќи ги овие песни, ние постојано ги насетуваме пластовите на книжевната меморија и тоа несомнено го зголемува уживањето во нив. Особено затоа што Мартиновски најчесто не го именува митот од кој поаѓа. Тој му го остава тоа на читателот и тоа е несомнено едно од привлечените на оваа поезија. Потрагата по упатувањата што се насочени кон Илијада и Одисеја содржат многу елементи на книжевна игра. Рековме веќе дека песните од циклусот Сонувани песни имаат сите, се извинувам за повторување, по 18 стихови, а дека песните од циклусот Будни песни по 8. Ако од сонувањето 18 се одземе будењето 8, се добива 10. Еден од клучните броеви на двата епа. 10 години опсада и 10 години лутање. А и двата циклуса кај Мартиновски имаат по 24 песни. Не напразно, туку затоа што и во Илијада и во Одисеја тоа е број на пеењата. Овие паралелизми може да продолжат и натаму. Песните на Мартиновски несомнено даваат многу поводи за воспоставување на возбудливи совпаѓања и секавични коинцидирања. Но, овие учени алузии не значат дека пред нас е една поезија која се потпира само на акрибичност и на еден вид интелектуални шаради. Владимир Мартиновски е еден поет кој во својот талент, покрај смислата за книжевни спекулации, поседува значајна доза на спонтаност и неочекуваност. Неговите стихови многу често носат во себе една експлозивна енергија скриена во парадокси. Парадоксот носи изненадувања, а изненадувањата содржат секогаш во себе хумор. Хуморот пак е разбивач на секаков вид вкочанетост и вкалупеност во конвенции, извонредно ефикасна одбрана пред опасностите што ги носат сувопарноста и преголемата сериозност. Ироничен, ведар и снабден со диспонабилитет пред предизвиците на лудистичките пориви, Владимир Мартиновски е поет кој на еден блескав начин го спојува знаењето со играта, ученоста со имагинацијата,
дисциплината со слободата. Благодарам. Комарец се буди како човек. Мафта со рацете, но не може да летне. Ја отвора устата за да зуи, ама место тоа вели. Човек се буди како комарец. Сака да се пожали дека вчера одвај се спаси од дланките на син му, ама летнува зуејки. Човек се буди како шаховска фигура. Не знае дали е топ, пион, конј или ловец. Знае само дека не е ни крал, ни кралица. Не знае ни дали е црна или бела фигура. Ни дали е веќе одлучено да падне курбан за некоја необјаслива, но повисока цел. Знае само дека мора да чека некој друг да одлучи каде и кога ќе киниса. Штрк се буди како човек. Од празните гнезда сваќа дека сите негови блиски веќе одлетале. Оди во првата продавница и си купува бели алишта. Додека вечера жаби копани упорно гледа кон небото. Јаболко се буди како дете. Се уште се држи за гранките. Не се срами од своите природен мирис и вкус. Потоа паѓа на земјата, почнува да ја наоѓа мани на својата кожа и ја мачка со скапи помади, со мирис на штрудла и цимет. Тој се буди како тениско топче. Чека да го извадат од темната торба. Прво го маваат во зид за загревање. Кога ќе се усвити, го фрлаат во воздух. Потоа лета над сите човечки огради, прегради, мрежи, барикади, митници. Кога ќе излета од арените, пак ќе заврши во утробата на некоја темна торба. Се буди како прасе во работничка униформа. Се двооми дали ја има сретната кирка. Се прашува дали неговата куќа е од слама, од штици или од тули и малтер. Чука под зидовите од гипс картон. Ќе издржи ли ако дојде волкот, си мисли. Оди во кујната, ама фрижидерот е празен. Некој тропа, белки не е волкот. Под прагот го чека глутница од неплатени сметки. Се буди видно остарен. Како Одисеј на брегот на Итака. На пат побрзо се старее, си вели, гледајќи си ја белата брада во замагленото хотелско огледало. Во авионот стар пријател не го препознава. Ни соседот во лифтот. Долго звони. Внатре ечи гласна музика. Бесна журка. Му отвора ќерка му. Извинете, татко ме е на пат. Да му пренесам нешто? Се буди како креденец во визбата.
Во долната фиока има стари љубовни писма, а во горната долги одговори. Зад стаклото има ред порцелански кукли, а зад нив 2 реда ордени и плакети. Се чуди колку туги приказни носи во себе, колку заборавени херојства, колку премолчени љубови под 5 пласта тешка прашина. Се буди како октопот. Се прашува што ли да прави со толку многу раце. Со едната ќе ги фаќам харпуните в лед, си вели. Со другата фрленото ѓубре. Со третата ќе негодувам против сите неправди на светот. Со четвртата ќе милувам без прекин. Со петтата ќе им го покажувам патот на сите што заталкале. Со шестата ќе пливам, со седмата ќе танцувам. А со осмата ќе го чистам стаклото на аквариумот. Ја буди мирис на прегорени букви и испарени метафори. Сваќа дека е книга што гори на клада поради нечи страв од напишаното. Прашалниците горат најзагадочно. Додека се претвора во прав што личи на 3 точки, знае дека поради нечи внатрешен пламен пак ќе се роди. Се буди како петал. Му иде кикиригу да викне, ама гледа дека сите се веќе будни. Му иде да крикне дека е многу мемливо, смрдливо, мрачно, тесно. Речи си е смачкан, 2 слона од лево, 2 жирафи десно. Гледа само една кокошка зад опашки на лавови. Прави пресметка и сваќа дека сите се во парови. Само гулабицата е сама. Гледа низ малото окно. Мажот ја одлетал во потрага по копно. Се буди како овца в пештера. Мириса на скиселено вино. Има впечаток дека сето ова го има гледано в кино. Некоја гушнало оддоле цврсто. Сваќа дека има силен скокот. Оти одгоре ја грепка прстот на киклоп со извадено око. Се буди како жица од виолончело. Ја затегаат силно, па ја отпуштаат. Ги слуша и другите струни и заедно треперат со часови. Потоа ја бришат со крпа и ја пуштаат да одмори до концертот. Заспива со мирисот на едни прсти и се надева дека пак ќе ја разбудат. По месеци спиење во различни хотелски легла, по најдолгата турнеја, еден музичар среде сон наслушнува добро познат звук. Шумот на прекривката што мајка му ја купила на попуст пред тој да прооди и да просвири. Шумот на дома, на своето царство, на својот кревет. Ја прочитавме, речиси, целата книга, но сепак не целата. Има и нешто што останува и сами да си читате. Прво сакам да ви се заблагодарам на сите што одвоивте време
на овој кијамет да дојдете во овој култен простор. Професорот кога говореше за кинокултура од едно друго време, од една друга деценија, верувам дека сите ние имаме спомени од овој простор. Не случајно сме тука, јас размислував долго каде да ја правиме промоцијата и некако кино ми е простор најсоодветен кога зборуваме за сон, за будење во сон, за таа несигурност дали она што сме го виделе, сме го сонувале или и јас имам исто заспивано на филмови, па потоа сум доаѓал по втор пат да ги гледам. Сакам да се заблагодарам исто и на домаќините на кинокултура и да се заблагодарам секако на овие прекрасни луѓе со кои ја делев, имав чест да ја делам вечерва сцената, на академик Влада Урошевиќ на ова луцидно толкување на книгата и ќе ве замолам за аплауз. На Билјана Стојановска, со која што ми беше навистина огромно задоволство да заедно да ви ги прикажеме песните премиерно. И на Петар Христов, кој практично не врати, можеби во едно време кога имало кино со музички илустрации. Мислам дека вечерва екранот е зад овие тешки пердиња, но стиховите и сликите од песните тој ни ги илустрираше со помош на неговиот бас кларинет и со сопран сакс. Секако сакам да искажам благодарности за издавачот Кликер. Оваа книга настана на друг континент. Минатата година бев на резиденција на Универзитетот во Ајова. Начнав неколку ракописи, но овој ракопис е оној за кој бев сигурен дека е готов и ги сакав да излезе. И сакав да излезе и двојазично, додека беа тазе песните, Милан Дамјановски ги препејуваше на англиски и книгата може да проверите, има две почетни, книга со две лица, или како може да се чита од двете страни. Многу се радувам што можев да ја испратам книгата со тие луѓе со кои живеев 2,5 месеци во Универзитетот во Ајова и многу се радувам што и Кристофер Мерил, директорот на програмата, можеше да ја прочита и да го даде исто заедно со Владо Урошевиќ да го даде својата прва оценка за оваа книга. И се разбира, сакам да се заблагодарам на сите тие луѓе со кои живеев таму на програмата. Сакам да се заблагодарам исто така и на Оливера Којорвезировска, која внимателно го читаше и го следеше настанувањето на овој ракопис. Сакам да и се заблагодарам на Василка Пемова, која го препеа Едгар Алан По стиховите кои се мото на еден од овие циклуси, која исто така ми даде многу драгоцени совети. И се разбира дека секогаш кога вака нема напишана листа, ми е страв дека некого заборавив, затоа велам, ви благодарам на сите.